Денеска во Македонија е неработен ден за сите граѓани по повод одбележувањето 77 години од почетокот на антифашистичкото востание и Народноослободителната војна. Почетокот на востанието беше означен на 11 октомври 1941 година, кога борците од Првиот прилепски партизански одред го нападнаа бугарскиот полициски участок и телефонско-телеграфската мрежа во Прилеп. Македонскиот народ се крена против бугарскиот, италијанскиот и германскиот окупатор за ослободување на земјата. Следниот ден, на 12 октомври, се огласија и партизаните од Кумановскиот одред. Активноста за овие партизански одреди е скромна, но претставува иницијална каписла за продолжување на борбата. 11 октомври е ден од македонската историја, кој не само што е символ на македонската борба за слобода, туку е и ден кога е поставен еден од темелите на македонската државност. На тој ден им се оддава почит на сите учесници во вооруженото антифашистичко и народноослободително востание, поради самиот факт дека се работи за голем настан од македонската историја, низ државата се организираат разни свечености и прослави.